Најсувремен апарат за фако интервенција е ставен во функција веќе на Универзитетската клиника за очни болести. Ваков апарат имаат само неколку земји и тоа е единствен во регионот. Ова е главниот повод за денеска гостин во овие вести да биде асистент доктор Ирина Богданова. Но ќе зборуваме и за останатите новини на клиниката на очни болести. Ирина, добро утро за тебе. Добро утро. Ти благодарам што дојде. Кај нас благодарам. Безбедно стигна, исчистени улиците. Иако имаме така, иако имавме повторно снежен бран, но ајде да зборуваме за новините на очната клиника. Ова е еден убав и голем повод што сте денеска гостинка. Што ќе придонесе овој апарат за нас? Така, благодарение на Министерството за здравство, значи клиниката за очни болести доби најнов апарат за операција на катаракта со помош на факохирургија или народно наречено ласерска операција на перде. Овој апарат, името на овој апарат е Центурион и кошта околу 5 милиони денари. Најсовршен и најсовремен апарат во моментот е во светот, значи на светски ранг. И исто така мора да се напомене дека во регионот најголем дел од земјите се уште немаат ваков апарат. Предностите има голем број на предности, значи на овој апарат. Благодарение на апаратот, значи имаме многу побрзи оперативни зафати, посигурни, со помал број на интраоперативни компликации кои што зависат од самиот апарат. Така да, значи целото тоа би било многу поусовршена во моментот оперативните зафати. Како единствен таков во регионот кај нас на Универзитетската клиника за очни болести, што значи тоа за клиниката? Тоа значи дека во моментот ќе почнеме да ги следиме светските трендови за операција за факохирургија, за катаракта. Како што реков, компликациите ќе се намалат на минимум. Значи, во текот на самиот оперативен процес кој што се случува со помош на ултразвук, се ослободува огромна енергија во окото, која што ослободувањето на оваа енергија доведува до кај некои пациенти како компликација појава на едем или оток на предниот дел на окото на рожницата. И сега во овој апарат, со помош на механизмите и така натаму, во овој апарат, овие едеми и оваа појава е сведена на минимум, значи како една компликација. Понатаму, во текот на оперативниот процес, самиот, да кажам, интраокуларен притисок, апаратот го одржува цело време во текот на оперативниот процес нормален, значи на исто ниво. И ред уште други предности, доколку се вгради уште еден мал систем, може внатрешно во текот на операцијата да се искалкулира леќата, односно интраокуларната леќа која што се става, вештачката леќа, значи во тек на оперативниот процес и така натаму. Значи има голем број на предности овој апарат за операција на катаракт. Ова беше главниот повод за гостувањето, но ќе зборуваме и за останатите новини. 2017 година дефинитивно ќе биде година на големи вложувања во здравството, историски вложувања и инвестиции во здравството. Универзитетската клиника за очни болести никако не е запоставен. Кои се новините кај вас? Да, значи ние последниве години, а верувам и следната година и следниот период, значи ќе имаме многу новини, многу нови методи. Предходните години започнавме со неколку нови методи, апаратура имаме која што може да се такмичи, значи со околните центри од регионот. Благодарение на тоа многу доктори беа испратени на обуки во странски држави, значи во други центри, и со тоа се започнати повеќе нови методи. На пример, минатата година започнавме и најнова метода за операција на глаукум, интраокуларен притисок, со помош на имплантациони материјали експрес шантот како што е. Тоа исто така еден светски тренд за операција на интраокуларниот притисок. Многу нови диагностички методи, оперативни методи. Значи, мора да се напомене дека очната клиника не е клиника само за операција на катаракта, иако најголем број од операциите се катаракти, бидејќи најголема патологијата, значи бројот на овие пациенти. Но исто така се работат, значи страбизам или кривогледство кај деца, се работи операции за интраокуларен притисок, се работат повреди, се работи одлепување на мрежница и ред други работи, операции кај диабетичари, односно шекераши, и ред други операции. И тоа се повеќе се воведуваат нови методи, значи за овие операции и се следат светските трендови. Постојано нагласуваме дека нови методи се воведуваат, се преземаат и се следат светските трендови. Кадарот колку одговара на потребите на граѓаните во тој поглед? Да. Кадарот, значи, како и во секоја држава, значи, медицината представува една континуирана едукација. Значи, тоа не може, сте научиле некоја нова, некоја метода и тука застанувате и сега е све завршено.
Значи, медицината е буквално, може да се каже, учење за цел живот. Така да најголем дел од колегите одат на едукации во странство, испратени се, значи на обуки, на усовршување, така да независно од апаратурата се следат и новите методи и се учат и се почнуваат да се применуваат. Планирано и за 2017? Да, секако планирани се голем број од едукации 2017, методи кои што исто така треба да се започнат. Така, да одговориме на потребите на граѓаните, сепак е предизвик особено како здравствени работници. Многу приватни очни клиники се отворија и кај нас, но и во регионот. Колку универзитетската клиника за очни болести се носи со сите нив? Колку е подготвена? Видете, знаеме дека многу голем број на клиники приватни се отворија и уште се отвараат, поготово очни клиники во последниот период. Но мора да се напомене дека секогаш го носела и ќе го носи примат од клиниката за очни болести. Значи, како државна институција, како универзитетска клиника и така натаму. Зошто? Затоа што било која компликација, значи, или служена состојба кај некој пациент, како и да е, завршува на клиниката за очни болести. Значи, ова е како последна инстанца во државата. Благодарение, повторно ќе кажам, значи, на Министерството, на владата и така натаму, последните години сме многу значи, усовршени и со апаратура, и со методи и така натаму, така да може да одговориме се повеќе и повеќе на овие потреби и лекување на комплицирани случаеви и така натаму. Надвор од овие методи би сакала некако и на крај да заокружиме да ве прашам, во изминатиот период имавме многу студени денови. Снегот не сме го виделе во волку големо издание одамна, изминативе 10 години сме имале волку снежна покривка. Верувам дека повеќе од граѓаните се жалеа на искршеници, на повреди по екстремитетите, но имаше ли овој период јавувања во универзитетска точна клиника за некои посебни повреди на очите и како во овој студен период да си го заштитиме видот. Да, значи јас повторно ќе кажам дека најголема заштита на видот се очилата, значи како и да е, независно што има снег, независно што е ладно времето, најдобро може да се заштити и од студ, од сув воздух и така натаму доколку се носат очила за сонце. Особено се однесува нормално тие што ги поминуваат зимските денови на планина, значи тука нема место за дискусија, од самото зрачење и од сонцето и од сувиот воздух мора да се носат очила, но се однесува и за луѓето кои што се во градот. Поради самиот студ и сувиот воздух, значи може да дојде до појава на некои конјуктивити, воспаленија на очите. Понатаму, исто така многу карактеристично е во неколку дена се среќавам со пациенти кои што претходно имале ерозии, односно изгребаници на окото и како резултат на сувиот воздух на студот сега тие рецидивираат, значи повторно се појавуваат сами. Значи све ова и временските услови имаат последици по очите. А нека превентивна заштита од нешто дополнително за очите освен учила постои па, да се користа, да. Еве сега во овие денови бидејќи се да речам повторно суфе воздухот и така натаму, добро би дошло да се користат вештачки солзи. Значи од било која да речам фирма сега тоа воопшто не е битно да се користат вештачки по 2-3 пати на ден да се капат чисто за испирање на окото. Одлично, ви благодарам многу, ви искористив и на крај и за неколку дополнителни совети се разбира во овие студени денови. Благодарам и посакам убава и успешна работа, навистина многу проекти стојат пред вас. Да, благодарам на вас за поканата. Се надевам ке се видиме повторно. Така е, почитувани, продолжуваме, но на други содржини повторно се враќаме на информации кои што се поврзани со студеното време, со врнежите од снег кои што ги имаме од утринава.